Тие со кои што имаме комуникација се безбедни. На дел од нив дадовме дури и денеска патни листови во тие тешки околности, меѓутоа, иако ги добијат тие патни листови, сепак немаат начин како да да ја напуштат Украина. Меѓутоа, немаме информација дека некој се наоѓа во е повреден или пак има да има други последици. Ние мапиравме 100 граѓани, од кои дел од нив се семејства на наши државјани, тоа се украински државјани, околу 20-30, меѓутоа се сопрузи на наши државјани. 30-тина се во специјалната мониторинг мисија на ОПСЕ и тие се под аранжман на ОПСЕ, генералниот секретаријат. Контактирав денеска со генералната секретарка Шмидт, која ми ја објасни нивната состојба, нивните планови, како да ги реалоцираат во побезбедни подрачја. 12 ја информира амбасадата пред да се случи оваа денешна инвазија дека ја напуштаат Украина, дел од нив се уште таму.